после овој ден престануваме со оставање подписи, подпишување на разни акции и документи кои што се од доменот на локалната самоуправа, со што ќе се отежни, односно ќе се блокира работењето на локалната самоуправа. Иако има разни тумачења, сепак едно од тумачењата е дека, односно и законска определа, тоа е Законот за локална самоуправа, член 52, каде што вели градоначалниците својот мандат го предаваат на следниот градоначалник 7 дена после изборите. Се до тој момент градоначалниците остануваат на функциите, работа како градоначалници, меѓутоа овој случај очигледно советот престанува да работи и се наметнува еден вид, да не кажеме, парализа, односно стопирање на активностите на локалните самоуправи, што штетно ќе се одрази на одредени активности, на повеќето активности на самите локални самоуправи, односно уставното право на граѓанинот на заживење во локалната самоуправа и користење на бенефициите, односно на се што му следи согласно закон, е нарушено во овој момент. Нема никаква пречка да се заврши се како што треба, единиците на локална самоуправа да продолжат да работат и секако на едни брзи избори, да се изберат нови градоначалници, нови совети што ќе ги водат локалните самоуправи во Република Македонија. Друг излез нема од сето оваа ситуација во овој момент.